спортската сала во комплексот на Укимчи ја внатрешност се распаѓа и емета на кражби ќе биде пуштена во функција наредната година, ветува првиот човек на агенцијата за млади и спорт на Умче Мојсовски. Салата која е во надлежност на агенцијата, иако беше готова, не поминала технички прием, а се водели и судски спорови со фирмата изведувач Алком Проект кој се при крај, додава Мојсовски. Тој очекува проблемот со примопредавањето на салата од агенцијата за млади и спорт на Уким да биде готово до март следната година. Мојсовски за Канал 5 појасни дека ќе следи целосно реновирање на внатрешноста. Додека беше по судови цела работа мораше да биде стадоскопо што не смеевме нели ни да влагаме там. Е сега те надевам дека за брзо време, многу брзо време, мислам 10 на дена ќе имаме информации што све е оштетено, за да можеме да предвидиме во буџет и 2024 година да се санира. Се надевам дека докај април, докај март ќе завршиме се со документи за да се тендерира, да се заврши постапката и после да се изведува. Се надевам дека до првата половина, крај на првата половина од нели мај-јуни би завршили. Пошто не се големи захвати, нели санитарија, прозори. Додека да се реши проблемот, дел од студентите кои имаат часови по предметот спорт и здравје ги одржуваат на факултетот за физичка култура. Разочарани што салата на Уким во катастрофална состојба, упатија апел до надлежните. Знам дека треба секако да се направи за луѓето што сакаат да ја користат. Сметам дека наистина не треба да биде во таква катастрофална состојба. Мислам дека треба да се среди бидејќи крајно време сепак и повеќето, како што кажавте и сами, идат во други факултети за да може да користат спортска сала. Се надеваме дека што побрзо ќе ја направат, затоа што, како што кажав, пред се многу е важно за здравјето, за да се запознаваат и луѓето меѓу себе. Салата беше изградена во 2017 година и ја чинеше државата 2,5 милиони евра. Објектот има капацитет од 1100 гледачи и беше приспособен да се користи за кошарка, ракомет, одбојка, мал фудбал, пинг-понг, гимнастика и сите останати дисциплини поврзани со физичкото образование и спортот на студентите.